Macedonian radio program Oro Makedonsko with the best news and music from Macedonia with your host Boško Rajčovski Palisarski. Почитувани слушатели, добродојдовте на македонска радио програма Оро Македонско, која што можете да слушате 24/7 секоја недела наплодне со нова програма. Ке можете да ме најдете на YouTube и Facebook како Оро Македонско. За сите ваши информации, сугестии, критики или коментари, телефонирајте кај мене Бошко Рајчовски Пелистерски 810-335-5552 или пишете ми на имејл rajchovski@gmail.com. Јас и мојата колешка Анета Коруновски, Париз, ви посакуваме плотно расположение и ве покануваме. Ајде сите сплотено да го водиме Орото Македонско. Драги слушатели, добродојдовте на македонската радиопрограма Оро Македонско, која можете да ја слушате 24/7, ќе одите на YouTube или Facebook, ќе напишете Оро Македонско Чикаго. За сите ваши сугестии, критики и коментари, јавете се кај нашиот уредник Бошко Рајчовски Пелистерски на телефонскиот број 810-335-5552 или на имејл brajchovski@gmail.com. Кажете им на вашите најблиски и ајде сите да се фатиме на Орото Македонско. Од името на нашиот редакцијски колегиум ви посакуваме пријатно расположение со македонскиот мелост, како и одбран интервјуа од политички, црковен и културен настан. Но најпрво следуваат најнови вести од изминатите 7 дена со нашата колешка Фиданка Танаскова. Слушајте не. Македонија и натаму е како подвршник во овие врели августовски денови со температури до кај 39-40 степени. Понекаде во попладневните сати има силни дождови и грмежи. Преспаја зафати големо невреме со дожд и град. Најголеми штети има кај јаболката и другите земјоделски култури. Пламнуваат пожари во повеќе региони, а само во еден ден биле изгаснати 28. Метеоролозите прогнозираат и за викендот сончево и многу топло време, а од кај вторник веќе посвежи денови. Во Република Македонија престојуваше заменик помошникот државен секретар на Соединетите Американски држави и специјален представник за Западниот Балкан Габриел Ескобар. Тој во Скопје се сретна со државниот врв и со лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. На заедничката пресконференција во владата со премиерот Димитар Ковачевски, гостинот Ескобар порача дека Америка сака да ја види Македонија во Европската Унија и оти имаат потреба од нас и Европа и Америка, зашто Македонија се покажа како вистински пријател и сојузник, која последните години помогна на Америка за Афганистан и Украина и воопшто во регионот, а тоа Вашингтон го оцени, истакна Ескобар. Премиерот Димитар Ковачевски рече оти Соединетите Американски држави биле се и ке бидат со нас во текот на сите клучни процеси од независноста до денес. И тоа што требало да се направи е да се обезбедал процесот на зачленувањето на Македонија во Европската Унија. Уставните измени Вашингтон ги смета за важен чекор кон Унијата, укажа Ковачевски. На пресконференцијата специјалниот американски представник Ескобар беше запрашан каква порака има за преседателот на опозицијската ВМРО Христијан Мицковски, кој предходно кажа дека владата, откако не успела да го оствари тоа што го пресела како обврска, одела по светот и ја молела меѓународната заедница да доаѓа во Скопје и да прави тортура врз ВМРО за да ги натера незините 44 пратеници да гласат за уставните измени. Ескобар во одговорот рече дека нема никого да подложувал на тортура овде, посочувајќи оти Соединетите Американски држави не избираат влади за земите на НАТО, туку единствената работа за која зборува е да даде порака дека Македонија и земите во регионот, Соединетите Американски држави ги гледаат како природни партнери, што се посветени на европската интеграција на НАТО, како и на борбата против корупцијата. Обединетата македонска дијаспора испрати писмо до специјалниот представник Ескобар и побара тој да се залага и за правата на македонците во Бугарија. И во овие летни жеги, речиси денонекна тема во Македонија се уставните измени, кои постојано од власта ги повторуваат и за кои се вршат големи притисоци однатре и однадвор. Меѓутоа, анкетите покажуваат дека за повеќе од 70% од луѓето најважна е економијата, животниот стандард, скапотијата и така натаму.
Македонското друштво и Линденот Тирана ја повика Европската Унија да се позанимава со, како што велат, суровото и бескруполозно долго бугаризирање на македонците во Албанија од разни емисари од Софија. Од друштвото Илинден ги осудуваат крајно навредливите изјави за македонското население во областа Мала Преспа, кое Софија го нарекува бугарско. Продолжуваме со вестите. Колку чини македонскиот пасош, доколку странски државјани сакаат да го купат. Со уредба на владата е утврдено дека е потребно да се инвестира од 200 до 400 илјади евра и во постапка која трае меѓу 2 и 5 месеци, странците можат да добијат македонски пасош доколку ги исполнат условите. Постојана е гушвата на шалтерите овде низ републикава за да извадат нашите луѓе нови лични карти и пасоши, бидејќи владата нареди до 12 февруари до година сите лични документи да биле сменети со прекрстеното име на татковината во Северна Република Македонија. Меѓутоа, владата појаснија дека до година на изборите ќе можело да се гласа и со сегашните документи со Република Македонија без тоа Северна. Па уште ли ќе се обезличува нашава земја, која во меѓувреме доби северно прекрстени институции, банкноти, униформи, дипломи, изводи и други документи? А во Грција уште стојат информативни табли со фиром или Скопје. Македонија се задолжува со нови 100 милиони евра заем од Европската банка за обнова и развој со рок на отплата од 5 години. Парите ке биле за инвестиции на електростопанство на Македонија во нови обновливи извори на енергија, односно на сонце и ветар, како и за да се одржуваат ветерниците и сончевите капацитети. За ова ново задолжување на електростопанство и на Македонија од ВМРО ДПМН е рекоа, до кога оваа државна фирма ќе служи за богатење на поединци од власта наместо за производство на струја. Работата на полицијата на македонските граници ќе се контролира со камери поставени на полицајците, со што ќе се има увид и за професионалноста и за ефикасноста, ама и за можни злоупотреби, корупција и рушвет. Таа опрема со боди камерите е донација на амбасадата на Соединетите Американски држави во Скопје. Следи блокот информации на различни теми. Во Куманово е откриено спомен обележје за 8 теми на македонски полицајци, убиени од албански терористи во регионот Диво Населје. Во одбрана на Куманово и татковината, 8 мината полицајци во мај 2015-тата го докажа врвот на патриотизмот, а хероите живеат вечно. За терористичката група која беше осудена за тоа злосторство во кумановската населба, не може да има екстрадиција од Македонија, туку требало казната да ја издржат овде. Манастирот по тетовското село Лешок, кој е меѓу највпечатливите духовни храмови на Македонската православна црква Охридска архиепископија, низ вековите доживеал и надживеал многу вандализми, уривања и палежи, но постојано бил обновуван од верниците и свештениците во овој дел почар планина. Последното пустошење на манастирската црква во Лешок беше на 21. август 2001. година од страна на албански терористи, кога храмот бил разрушен и останал само мал дел од него. Меѓутоа, црквата Свети Атанаси во голема акција е обновена со истиот камен и преосветена во 2007. година, кога Македонската православна црква прославуваше 40 години од својата автокефалност. Судот во Приштина го ослободил Алил Демири, кој е осуден на доживотен затвор за злосторството, извршено во април 2012 година, кога беа убиени петеми на млади македонци пред Великден кај Смилковското езеро близу Скопје. Демири над 11 години е во бегство, бил уапсен поради меѓународна потерница од Македонија, оти за него уште во 2018 била побарана екстрадиција, меѓутоа Косово не ја го испорачува на Македонија. Во Албанија три македонки на возраст со 48, 60 и 66 години биле спасени од давење во морето на плажа близу Драч и биле пренесени во болница, па едната жена е во рета, ама другите биле во тешка состојба. На автопатот Скопје-Куманово 20 годишен скопјанец за соживеалиште во Швајцарија удрил во 54 годишен пешак од село Топчиња Кумановско, кој починал, додека возачот избегал, оставајќи ја колата. Во Македонска Каменица пак, 20-годишно момче со моторот излетало од патот и настрадало. По 17 дена потрага во водите на реката Вардар, било пронајдено телото на 52-годишен жител од тетовското село Теново. На патот Скопје-Тетово во сообраќајна несреќа на две скопски возила,
загинал 31-годишен Скопјанец, а друг бил повреден. 46-годишен Кумановец со нож ги убил сопругата и незината мајка, а потоа скокнал од прозорец и се самоубил. А радиопрограма Воро Македонско продолжува со својата долгогодишна исклучително важна и незаменлива мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, име, музика и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Секако со големото ангажирање на уредникот и водител Бошко Рајчовски-Пелистерски, како и благодарение на разбирањето, помошта и добрата волја на Алек и Димитар. Тие се собственици на двете познати компанији од Чикаго, Track Partner Incorporation и Infinity Track Sales. Станува збор за успешни компании во бизнисот со камиони. Па вие, драги наши, секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар. Во поетска струга се одржува струшките вечери на поезијата со многубројни манифестации и со масовна посета и со учество на поети речиси од сите меридијани. Заврши уште едно успешно издание на Меѓународниот летен фестивал Охридско лето. Од 12. јули на ден Петровден, кога беше свеченото отворање, па до 20. август со свеченото затворање, во тие 40 дена настапија над 1000 уметници од повеќе земји со рекордна посета. Во Битола се одржа првиот фестивал на староградска музика, наречен Ехта Серенада, што е своевидно навраќање на традициите карактеристични за конзулска Бабам Битола. Крива Паланка пак е домакин на Меѓународниот фолклорен фестивал Јоакимо Соговски, која одржува и афирмира македонската фолклорна традиција како и традицијата на земите учеснички. Познатата македонска пејачка Андријана Јанеска го освоила првото место на надпреварот организиран од ЗАДА Рекордс од Соединетите Американски држави. На тој надпревар се избираше најдобар пејач од светот во изминатите неколку месеци. Андријана Јанеска е избрана за најдобра на светот со песната «Ми заплакало селото Ваташа», посветено на младинците од ова кавадаречко село, кои биле масакрирани од бугарскиот фашистички окупатор. Еве тоа бе информациите за денес одовде од Стариот крај за радиопрограма Воро Македонско, која постои над половина век на северноамериканскиот континент. Драги брајке и сестри, ценети наши македонци, драги слушатели и пријатели, на сите вам одовде од Република Македонија, Фиданката Наскова ви посакува да имате добро здравје, добра мисла, да сте убаво расположени, каде и да сте, со кого и да сте. Thank you.
како почека, какво утро јас ке дочекам, како ке ми расна десата, али овде ми е среќата. Dammi io Седоците на поетска ноги во Велистова имаат романтичарски раколец. Кога неколку ентузијасти под небесната звезда на светлина и заради револт, далечната 1989 година, одржаа поетско читање во Велистова. И за среќа, тогашната РТС тој настан го забележа и го зачува од заборав. Бидејќи заборавот кајна се постојана болка во подем. Она што следуваше беше од година в година засилување на таа звезда на светлина со автори кои што од денешна гледна точка ја представуваат македонската уметничка класика. Бидејќи не се представуваа само поети, туку и сликари, вајари, актери, музичари. Сега веќе таа светлина опсјајува по широки европско-светски простори. Секое ново издание на поетска ноќ во Велестово откриваше и нудеше нови извори на пеење, на поетски размислувања и воскреснувања на заумни духовни хоризонти. Се до ова време кога зборот уметност е грубо заменет со екстремни идеолошки политики. И ова јубилејно 35-то издание на поетска ноќ во Велестово низ времињата идни ќе посведочи дека само чистата мисла и возвишениот пев ќе бидат најверните чувари на јазикот, на убавината и на слободната размисла. Dear приятели, добра вечер, добро ни дојдовте. Dear friends, good evening and welcome. За почеток би сакала да се заблагодариме на Општина Охрид, оти го препознава значењето и големината на фестивалот, па би сакала да ја поканам госпоѓа Билјана Тодева Стојановска, представник на Советот на Општина Охрид, да ви се обрати. To begin with, we would like to thank the municipality of Ohrid for recognizing the importance and the magnificence of the festival. That is why I would like to invite Ms. Biljana Todava Stojanovska, representative of the Ohrid Municipality Council, to address. Добро вечер. Поезијата е израз на уникатна креативност и длабоки чувства, а секој стих е чекор до ново уживање. Преку поезијата, мислите преточени во силни емоции, добиваат нови димензии и ни отвараат нови хоризонти. Во светот на поезијата, времето се согледува од друг аспект, каде што секој миг може да трае вечно, а секој збор може да стане вечност. И во името на градоначалникот Кирил Пецаков, би сакала да искажам огромна благодарност до организаторите за нивната неуморност и посветеност на една ваква манифестација која обстојува повеќе од три децении. Низ годините сме имале многу поетеси, музичарки, актерки, сликарки, книжевни критичарки и други учеснички на поетска ноќ во Велестово. Сепак, во фокусот на фестивалот со поетите редевме една широка панорама на македонската поезија пишувана од жени од природбата до денес, во која застапени се 114 авторки. For the years, ќе ви прочитам три песни,
Една од Депа Каваева, современичка на Прличев, што творела во 19. век. Една од времето на Ноб, од Цвета Гошевска Органджиева. И една од нашите современички, што за жал прирано не напушти и не е веќе меѓу нас, Лилјана Дирјан. At the very beginning, I will read three poems. One Депа Каваева, Моме Црно око. Моме црно око, црвено јаболко, опитај го татка ти дај те дават за мене. Лудо море, лудо аджамија, татко куќа глоба дават, мене не ме дават. И куќата глоба, и пак ни е оба во топлата соба. Моме црно око, црвено јаболко, опитај мајка ти дај те дават за мене. Лудо море, лудо, лудо аджамија, мајка фурка глоба дават, мене не ме дават. И фурката глоба, и пак ни е оба во топлата соба. Јас сум Јордан Митев, а вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. Како си ми добар?
Драги слушатели, ево по втор пат се наоѓаме во домот во Охрид, кај мене заедно со професорка доктор Виолета Ачковска, за која што една емисија која направи пред 2 години остави, ја нарековме емисија на годината. Зошто? Ќе ви кажеме и професорка, најпрво да ви речем добро дојдовте на Оро Македонско. Благодарам на поканата, поздрав до сите слушатели на Оро Македонско. Благодарам. А професорка, се сеќавате, минатиот пат направивме на многу интересна емисија за која што слушателите и некои многу близки пријатели ме прашува што беше тоа што толку одекна вашиот глас при она интервенција пред старото училиште, што му направивте на министерот за здравство што демонстративно напуште. Беше времето на корона, меѓутоа вие не сте доктор да му ставите инекција да тој толку брзо напушти. Што беше случајот? Па, веројатно причината беше бидејќи јас сум еден од, ете, да кажам, интелектуалците кои секогаш беа против менување на името Македонија, против погубните договори кои ги склучија тогашната влада на Зоран Заев, најпрво со Бугарија, значи договорот за добрососедство, а потоа преспанскиот договор со Грција. Со овие два договори не само што се промени името Македонија, се промени македонскиот идентитет и ни се сечат корените. И сето тоа јас директно го кажав таму. Веројатно власта е доста суетна, не сака директно да им се кажуваат работи кои зборува за нивното предавство фактички на македонскиот идентитет и на македонското име. Може би тоа беше причината, бидејќи јас бев многу директна да кажам дека треба да запрат, да престанат да го продаваат македонското име, македонската историја и македонскиот идентитет. На 18 август и покрај што цела година ВМРО ДПМН рече дека нема да има власта 80 пратеници и тоа се случи дека на 18 август гласеа без опозицијата. Што мислите, што ќе се случи во иднина? Мислам, во иднина ќе има многу притисоци, многу напади, девалваци на луѓе кои се спротиставуваат на ваквите уставни промени, бидејќи овие уставни промени се погубни за Македонија. И во било која политичка опозициона партија, ако има зрнце патриотизам, нема да се согласи со промена на уставот на Македонија, односно внесување на бугарите. И ВМРО ДПМН и другите партии треба цврсто да изградат една стратегија во која на прво место ќе барат реципроцитет. Најпрво признавање на македонците во Бугарија, внесување на македонските во бугарскиот устав, а потоа можеме да зборуваме за реципроцитет, за ставање на тие 3400-500 бугари колку што беа по пописот да се стават во македонскиот устав, но без ставање на македонците во бугарскиот устав, без добивање на пристапни преговори на Македонија со Европската Унија, не сме да се менува уставот на Република Македонија, бидејќи тоа ќе биде погубно за македонците. На мала врата, повторно ќе се врата бугарската пропаганда од 19. век за побугарчување на македонците. Ке барат на секаде во сите форуми да има учество на некој бугарин и тогаш ќе бидат плаќани луѓе за да се декларираат како бугари, за да може сето тоа се помалку да има македонци, а се повеќе да има некои други, како што се покажа со последниот попис кој воопшто не беше валиден по ниеден европски стандард, но се се оди на тоа да се минимизираат македонците како етникум, како број во Македонија. Фактички ние како македонски народ го изгубивме нашиот та државотворност. Ние сме сега само една мнозинска етничка заедница во држава во која беше држава на македонскиот народ. Со други зборови, претендникот на Левица беше во право која рече не е доволно само да се стават во уставот, него после тоа повлекува други обврски
према нив школување и сето тоа. Да. Точно е отворање, тоа. Отворање на училишта, правична застапеност во сите институции и така натаму. Ако ќе почнат се отвараат училишта, веќе масовно ќе се плаќаат средства, не знаеме пропагандите во 19 век, огромни пари преку црквата се истурале за македонците да се погрчат, побугарчат или посрба, значи преку тие пропаганди. Значи ние фактички ќе добиеме таа реприза од 19 век за купување на македонските души. А знаеме Македонија во каква тешка положба дојде и како сме сега во една огромна сиромаштија, луѓето во една беспарица, така што лесно ќе има луѓе кои ќе можат да се купат, за жал. Професорки, вие сте доктор по науки. Сакам да речем дека многу убаво ја познавате политиката. Што мислите од сето ова, ако ВМРО обеќава што му влези на власт, дека ќе се смени името, ќе се врати назад, дека преспанскиот договор ќе го сменат, вие од ваш агол гледано, што мислите? Добро, јас сум историчар и професор по историја, може би помалку знам политика и не се занимавам со политика, но знам што значи да си го продаваш идентитетот, образот, името, историјата. Но што народ без историја нема корен, тој ќе се исуши, ќе исчезне. Значи нас сега ние продаваат историјата. Сепак ВМРО-ДПМН има внатре сили, има многу патриотски сили, кои мислам дека нема да дозволат до крај да исчезнеме како народ, бидејќи со сите овие чекори кои се направија, со договорите сега и со промените на уставот и така натаму, тоа се чекори за исчезнување на македонците како посебен ентитет. И ние мораме да се заштитиме, бидејќи станавме како некоја сорта од ретки животни која треба се заштити, да бараме, треба во Обединетите нации треба да поставаме барање за да се заштитиме од духовниот геноцид кој се врши врз македонците, го врши западната цивилизација, го вршат Европската унија со сите ови притисоци кои се вршат на Македонија да ги носи ваквите погубни договори. Но сметам дека сепак во ВМРО ќе се најдат сили, дека нема да се дозволи до крај да се изгубиме како македонци и дека можеби со самото доаѓање на ВМРО на власт многу можеби нема да се смени, но ќе се сопри ова тркало кое не носи во провалија. Значи барем да имаме кочници да застанеме тука каде сме, бидејќи уште остана малку за спасување, немаме многу, значи простор и време. Македонија е економски пропадната држава, во огромна корупција. Видите, вие судството 2% има доверба на народот. Знаете што значи тоа? Тоа е страшно нешто за една држава. Че една држава не пропаѓа од политика, од пароли и така натаму, пропаѓа кога однатре ја разориш со корупција и со криминал и со економско ослабување. Значи, ние сме слаби. Значи, Господ треба да им помогне, но оние кои ќе дојдат на власт, еве ВМРО нека дојде на власт, прво државата да се ја вратиме, да застане на здрави нозе. Значи, економски прво да обстоиме, а постепено да се откажеме од без алтернативниот пат во Европската унија, бидејќи се покажа дека тој пат во Европската унија не води кон ќорсокак. Веројатно, за да имат некоја поддршка од Запад, раководството на ВМРО се уште се држи Европска унија, НАТО, Европска унија, НАТО. Нешто кое нам ни носи нестреќа како македонци, бидејќи не бришат како народ, не го обменуваат името, идентитетот, историјата. Значи за нас се тие штетни организации. Но веројатно заради политичката клима која е, се уште не може така оштро да се расчисти со таа стратегија, мислам дека ВМРО прво треба да изгради на цврста национална стратегија, дека имаме и други алтернативи, дека ЕУ и НАТО не се безалтернативни, дека ние можеме да бидеме само македонци со една мудра политика, паметна, викат сиромавиот е сиромав, ама ако има ум, ќе обстои, ако нема ум, ќе го сгазнат. Значи, ни треба многу мудрост, една нова стратегија. Верувам дека во ВМРО ќе се најдат сили кои ќе кажат стоп на ова обезличување и постепено треба многу време, многу време, промена на свеста на македонецот, многу работи да се вратат во нормала. Тогаш може би ќе има некоја шанса, но за тоа сепак треба многу време. Професорке, вие сте навистина врвен интелектуалец и неколку заедно со вас. Зошто не успеавте на сегашната власт да му
док покажете дека не води во еден погрешен пат? Зошто не направите една отворена трибина со народот да слушни вашите зборови, како што допираат до мене и до моите слушатели, тоа требаше до народната маса? Значи, јас со години не се прибрав дома. Немаше место во Македонија каде не одев да држам говори и трибини. Де со мојата покојна пријателка, поетесата Вики Сековска, ки платам бензин, таа ке ме вози, одефем по цела Македонија. Кажував, дека ова е последен момент, кога ќе ни го сменат името, дека проектот за Голема Албанија се реализира. За жал, моите колеги интелектуалци, од омраза кон ВМРО, веројатно, или не знам од што, ме прогласија груевист, платеник, дека измислувам црни сценарија, дури дека нешто мене во мојата глава, нешто ми фали. Оти им кажував кој е сценариото. Јас јасно го гледам сценариото. Јас сум историчар. 50 години сум го проучувала албанизацијата на Македонија. 50 години сум ги проучувала политиката на големите сили. Сето тоа ми беше нацртано. Јасно ова што сега се случува. Јас пробав да им кажувам. Повеќето колеги несериозно ме свајкија. Викаа ова националист забеган или нешто слично, значи го доживував навреди. Станав објект на специјална војна, значи милиони работи измислуваа, попечат повесници, на секаков начин да ме деградираат. И јас, за жал, останав со неколку интелектуалци, останавме сами. Значи не може, држевме трибини, излегувавме на телевизија, но бевме осамени. По големиот број на интелектуалци, беа очарената револуција, рушеа режим, ке ни донеса живот, ке ни донеса благосостоба. А јас бев свесна дека не рушат режим, дека ја рушат Македонија, дека ќе ја срушат Македонија. И сега, и од левица, оние кои беа очарената револуција, ни кажува што се случува. Па нека извинат, јас тога знаев што ќе се случи. А тие не знаја. И значи, и тоа сакам да кажам. Та поделеност во македонското ткиво, партизација, која 30 години може би работеле на дворешни служби, нас да не разделат еден со друг, па да се мразиме како антички, како словени, да се мразиме како ВМРовци, СДСМовци, комуњари, не знам, комунисти и така натаму. Значи, го разбија македонското ткиво, ровито го направи, еден со друг да не се трпиме. Може би и самата сиромаштија во државата доведе до тоа да луѓето меѓу себе, ете, една нетрпеливост постои така натаму. Значи, ние, сега како мало дете, повторно треба да научиме да одиме, да изградиме слога меѓу себе, единствена цел, единствена партија да ја поставиме Македонија и спасот на Македонија. Ако Македонија не ни стане единствена партија, ние ништо не правиме. Значи, Македонија да ни е пред се, да застанеме за таа платформа, дајте да ја спасиме Македонија, да заборавиме идеологија, да заборавиме партија, да заборавиме секакви интереси и лични трпеливости, интересот заеднички да го ставиме пред личниот интерес. Но тоа треба повторно да го учиме, како мали деца. И да учиме да си ја сакаме татковината. А ке ја сакаме, ако сите медиуми се свртат кон тоа да ги барат убавите македонски вредности, нашата прекрасна музика, прекрасна книжевност, древни остатоци, Скопине, археологија, нешто пребогата што е Македонија, еве сега се пронајде во Тумба Маѓари, пред 8000 години пред наша нера населба, каква цивилизација стара. Пред 8000 години со Лајца и Вилјушка јаделе таа цивилизација во Македонија. Значи, тоа се стари цивилизации. Имаме на свето што да му покажеме и затоа треба да изградиме љубов, однос кон сето тоа што го имаме, за да ја спасиме Македонија. Љубовта и единството, мислам дека ни се најголемото оружје кое треба да го имаме ние како македонци, за да ја сочуваме татковината. Професор, ке ви благодарам на исцрпните зборови. Навистина, ако ова дојди бар 1-2% ке народот да се свести, е плюс за секој македонец. Уште еднаш ви благодарам, драги слушатели, правивме интервју со професорка доктор Виолета Ачковска, историчар, свој 50 години го вложе на историческото поле, политиката ја чита и ја разбира меѓу редови, за кое што уште еднаш ви благодарам. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia Ford Motor Company, телефон 630-986-5000.
Почитувани слушатели, секоја година за време на американскиот празник Labor Day, македонско-американската канадска епархија го одржува својот црквен собир. Оваа година, петок, сабота и недела, 1, 2 и 3 септембар, се одржува во Детройт, а црквата Света Богородица ќе биде домакин. За повеќе информации обратете се до вашите црквени општини во вашиот град за резервација и слично. 1, 2 и 3 септембар се одржува црквен собир во Детройт. Во сабота и недела, 26 и 27 август, ќе се одржи традиционалниот македонски фестивал во организација на Македонската црква Света Богородица, како и секоја година фестивалот ќе се одржи на своето црквно место. 26 и 27 август, македонски фестивал во организација на црквата Света Богородица. Македонци ги пишуваат токму на некој друг континент, еве на пример во Австралија. Нашиот првичев овде во Охрид и првичев во Сиднеј.
сосема идентична ситуација, литературно друштво и библиотека, и таа врска помеѓу Охрид и Сиднеј е токму нашиот Иван Трповски. Професор Кјаштафи, благодарам за истрпната реч, беше задоволство да се слуша. А сега му давам бор се разбира на човекот со кого сте собрали тука, господинот Трповски. Повелите. Драги пријатели, драги роднини, драги писатели, на сите што сте дојдени тука, ви посакувам најдобро да си поминете. Ова промоција навистина е тешко да се опише, затоа што Милче знае стално го потикнуваме некој работи така и други поети кои да доаѓаат. И тој си има збор за тоа, а друштото, нормално, како што рече, јас сум првиот што е започнал со Маринела, како се викаше, Маријана? Маринела, Јована, е, така. Со покојни Стојан Ристески, ме запозна таму и од тогаш почнам не после, па дојда тоа Смиле, па ова Силјановска, и тоде, и уча сега и така сите. Се работуваме, значи и понати. Чест ми е да ја поздравам и промоторите од минатиот пат што беа. Не бе тогаш лично, значи физички, да се заблагодарам. Тука е професорот Димитар Пандев. И нормално сите негови што беа во екипата на тоа моје дело. Тука беше опишан мојот животен пат. 80 години од животот, а се... А за кога сорка тоа е вашиот букет, што треба да ја го подарите? Не, тоа е... Ова е... Да се промовирам. А ова ме измаќи, читаја, па сум историчар и хронолог. Мора да се сочува јазикот и народот, односно македонштина. И не е крајот. Ние како библиотека почитувани, нашата национална мултана библиотека Кривот Парничот му доделува посебна благодарница на почитувањето Иван Трповски, вели за ширење на македонската култура и јазик во Австралија со денешна дата 15.8.2023. Повелете да се понесете таму во почитување. Драги слушатели, во овој момент се наоѓаме во Лестово над Охрид и езерото како на дланка го гледаме од овде со моите драги пријатели Мирко и Митре, така да и ќе имам мои драги колеги, не само пријатели, колеги од Перото. Кога веќе сме кај Перото, имав таа чест да добијам една книга од мојот драг пријател Мирко Томовски, за која што не е доволно само да ја добијам, него таа оке Расејано семе. Меѓутоа, убаво е да слушниме некоја песна од неговата уста. Најпрво пред да почнеш да читаш, како си со здравјето, долго време не сум те видел. Сполагам на Господ. Убаво, добро. Се надовам дека и до следната година ќе бидеме кога повторно ќе те пречекаме да дојдиш. Голем поздрав до слушателите на радиото во Чикаго. Или во Америка, да. Цел свет. Ништо, голем поздрав од убавиот Охрид, од убавата Македонија, до сите нашинци, каде и да се. Океј, пред да му дадам збор да прочитам на песна, сакам најпрво да изразам благодарност до него и до Мирко и до Митре, што денес ме стоја на еден ручек овдека во Велестово, да се биде во Велестово, тоа значи исто како да се го фатил небото со рака. А следува, драги слушатели, емисијата Поезија. Да ве навратам на писмото и на јазичните корени. Творенија и черти. О, грамотније славјане, святога Константина Филозофа, проповеди святога Отца, с переводи с отцем Мефодијем, слова ми просвещали народи,
глаголици славјански е нашим. О, грамотније славјане, отца нашега македонскога, слава святому Клименту, проповедја мучителја нашего, житију святога Константина, благословеним евангелијам. О, грамотније народи, слава науму родолюбивему, подарившему своја сочиненија, достојније, достојније дари. Не били ето строчки да черти в објатах лика Божија, црнорисцем храдривим, написание крещением их, свашченикоми скопрование по справедливости своей, первии церковни род, умилостивии правдином своим, приобщение к бегрешним. Слава, брати, затворения и черти. Аке благодарам на много елета. Четоците на поетска ноги во Велистово имаат романтичарски раколец. Кога неколку ентузијасти под небесната звезда на светлина и заради револт, далечената 1989 година, одржаа поетско читање во Велестова. И за среќа, тогашната РТС тој настан го забележа и го зачува од заборав. Бидејќи заборавот кај нас е постојана болка во подем. Она што следуваше беше од година в година засилување на таа звезда на светлина со автори, кои што од денешна гледна точка ја представуваат македонската уметничка класика. Бидејќи не се представуваа само поети, туку и сликари, вајари, актери, музичари. Сега веќе таа светлина опсјајува по широки европско-светски простори. Секое ново издание на поетска ноќ во Велестово откриваше и нудеше нови извори на пеење, на поетски размислувања и воскреснување на заумни духовни хоризонти. Се до ова време кога зборот уметност е грубо заменет со екстремни идеолошки политики. И ова јубилејно 35-то издание на поетска ноќ во Велестово низ времињата идни ќе посведочи дека само чистата мисла и возвишениот пев ќе бидат најверните чувари на јазикот, на убавината и на слободната размисла. Dear приятели, добра вечер, добро ни дојдовте. Dear friends, good evening and welcome. За почеток би сакала да се заблагодариме на Општина Охрид, оти го препознава значењето и големината на фестивалот. Па би сакала да ја поканам госпоѓа Билјана Тодева Стојановска, представник на Советот на Општина Охрид, да ви се обрати. To begin with, we would like to thank the municipality of Охрид for recognizing the importance and the magnificence of the festival. That is why I would like to invite Ms. Biljana Todava-Stojanovska, representative of the Ohrid Municipality Council, to... Добро вечер. Поезијата е израз на уникатна креативност и длабоки чувства, а секој стих е чекор до ново уживање. Преку поезијата, мислите, преточени во силни емоции, добиваат нови димензии и ни отвараат нови хоризонти. Во светот на поезијата, времето се согледува од друг аспект, каде што секој миг може да трае вечно, а секој збор може да стане вечност. И во името на градоначалникот Кирил Пецаков, би сакала да искажам огромна благодарност до организаторите за нивната неуморност и посветеност на една ваква манифестација која обстојува повеќе од 3 децении. Низ годините снимале многу поетеси, музичарки, актерки, сликарки, книжевни критичарки и други учеснички на поетска ноќ во Велестово. Сепак, во фокусот на фестивалот со поет средевме една широка панорама на македонската поезија пишувана од жени од природбата до денес, во која застапени се 114 авторки. For the years, ќе ви прочитам 3 песни. Една од Депа Каваева, современичка на Прличев, што творела во 19. век. Една од Времето на Ноб, од Цвета Гошевска Органджиева и една од нашите современички што за жал прерано не напушти и не е веќе меѓу нас, Лилјана Дирјан. At the very beginning, I will read 3 poems. One Па Каваева, Моме Црноко. Моме Црноко,
crveno jabolko. Opitaj go tatka ti da li te davat za mene. Ludo more, ludo ađamija. Tatko, kuća globa davat, mene ne me davat. I kuća ta globa, ipak nije oba, vo toplata soba. Mome crnoko, crveno jabolko, opitaj a majka ti da li te davat za mene. Ludo more, ludo, ludo ađamija. Majka furka globa davat, mene ne me davat. I furka ta globa, ipak nije oba, vo toplata soba. Dirjan, prva patriotska ili zabakne žut. Na Petra Moj Andrejevski i Jordan Plevneš. I doađavme na slojštica. Sredeletni svet kavci i rofje. Патен врнеше свет дожд. Брешачите не можеа да ја скротат библиската вода. Патот беше обколен со зелени сокови, митски приказни и вистински гробови, најпосле стасавме накиснати кај валавиците. Таму не чекаше измореното лице на нашиот народ. Се отделив од вас. Боса бостриот камен угоре се качив од височина да го видам пейзажот. Водата ме киснеше и мене и него. Стадата ми блеја, потрлата од громови се плашеа. Божен потоп од библиски играчка за деца. Гледав во зеленото и можев да плачам од убави. На планината ми се лепеше по лицето. Во вировите веленцата се гушеа од собствените допири. Водата го правеше своето, ги изместуваше нештата. Каскади од страсти, чисти мисли, паѓаа надолу и се впиваа во мократа волна. Само гледав. Што тука всушност и можев да правам? Ви се доближив под стрејата мокра и ви ги бацував планинските детства. Ти, Петре, ми рече, што не го бациш и благо и ваперот? И му придов на исцрпениот и црни и грд по лицето валавичар. Тој се срами. Има 40-ина, а старец. Со раката ги крие очите. Го бакнувам. Тој со раката го држи местото и ми вели. Лицево ми го немат бацено жено од ко су се родил. Па си замина на кај водите во балавиците, да ги крива јамболиите. Само со едната рака, оти со другата, го додржуваше бакнежот. Боже ме, Божја роса, што капнала врз лицето на светот. Мацове! Ебесо! Шо си преш, си седиш и си размислуваш, а? Не бе, само си седам. Само си седиш, а? Добре бе, мацо. Ти некогаш ми интересира. Имаш размислува, но некогаш, пример, да те не размислуваш. Да, еднаш дори измислив нешто. Ајде! Да, чекај да ти кажам. Измислив дека, ако се вкрстат комарец и светулка, ќе добиеш комарец што свети ноќно време и така ќе можеш лесно да го отепаш. Е, умбе, мат, брав. Брав. А дали ти, мацо, знаеш, што ќе добиеш ако вкрстиш комарец и мува? Мува и комарец? Не. Политичар. Политичар? Емке е Адилајна, емке е Цица Крв. Крвстани и Цица. Лајна да јава.
слушатели, со ова нашата радио програма за денес ја завршуваме. Не значи дека со ова е и крај. Ви покануваме повторно да го водиме урото македонско секоја недела околу платна. Нова музика, вести, интервјуа. Уро македонско го водеше Бошко Рајчовски Пелистерски заедно со Анета Короновски Парис. Кажете им на сите и пренесете да не се приклучат на урото македонско, кој се игра 24/7 дена. Ке одите на YouTube и Facebook, ке напишете Уро македонско и ке наследите. Јас и Анета ви посакуваме пријатен ден или пријатна вечер. Ајде да се фатиме на урото македонско, Бошко. Тешкото, Анета. Thank you.